професорот Трајче Стамевски ме информираше дека ова веќе традиција, оваа манифестација. Тези кои умеат да допрат длабоко, да распознаат и да познаат недопрени или одамна заборавени светови. Но се случи нешто на што ни се надеваше. Еден ден телефонот не се огласи. Го вклучи и исклучи, залудно го проверуваше на десетина минути. Така да, дејството и мисијата на авторот е преку неговите книги. Не се кае, туку прифаќа и опишува суштината на личниот траст. Да речеме, нема директна врска со мојот живот, иако има моменти, на пример, јас сум го видела, нели, тој подрум, сум размислувала и да живеам таму, дури во еден момент и не беше тоа некаква реалност. Значи, има некои такви моменти слични, но се разбира, она што како целосна приказна не е вистинито. Морам да запамтам дека може да има стотици други работи што го привлекуваат.